Здравството нема да го ресетираме, но ќе го трансформираме, а Штипската клиничка болница ќе ја доизградиме, порача попладнево од партиска трибина на тема Здравство во Штип претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Можеби, како и во сите области, така и во здравството не ни треба рестарт, туку ни треба една трансформација. Целосна трансформација, затоа што времето некако како да не го следиме, да не го следиме со децении. И сега сето тоа, кога ќе му придодадеме лошо менаџирање, посебно последните 5-6 години од оваа влада на СДСМ и ДУИ, тогаш ресетирањето можеби не би била мерка соодветна за тоа што треба ВМРО-ДПМНЕ и идната влада која што ќе предводи ВМРО-ДПМНЕ да го направат. Нас ни треба целосна трансформација. ВМРО-ДПМНЕ ќе ја заврши клиничката болница овдека во Штип, тоа сигурно јас ви го кажам.